Започна програмата за Велешко културно лето. Досега настапуваа балетското студио Анабела, кое што воедно го одбележи и своето 25-годишно успешно постоење. Потоа со староградски и ново компонирани песни настапија музичките групи Соната и Виртус, а вечерта пак на 2 август се одржа филмска проекција на филмот Републиката во пламен. Следниот настап од програмата на Велешко културно лето е закажан на 4 август, поточно утре. Ќе настапуваат добро познатите групи Тринити Бенд и R&B Neighbors. Со почеток од 20 часот во амфитеатар во Младинскиот парк, овие бендови ќе ги забавуваат посетителите. Поради актуелната ситуација со COVID-19, сите содржини од Велешко културно лето 2020 ќе бидат организирани на отворено, согласно објавените протоколи за почитување на препорачаните мерки за заштита и превенција од ширење на COVID-19.